Роднини, пријатели и блиски на 17 минат обвинети за случувањата на 27 април. Уште повеќе полиција зад металните огради. Без ниту еден инцидент, но со многу емоции. Беше дочекана пресудата во кривичниот суд. 16 виновни и еден слободен, Игор Дудловски. Оперскиот пејач, обвинет како еден од водачите на за заедничка Македонија, прв зачекори надвор, а и прв пушти солзи радосници, пречекан во преградките на неблиските. Задоволен ли сте дискот? Кратко, една реченица не буша. Нема што да кажам, има прилика следниот се злоупотребува. Излагањето на судиката Добрила Кацарска се слушаше на мобилните телефони. Високите затворски казни беа дочекани со револт и негодување. Јас сум една мајка на еден осуден, Владко Трајковски, кој е осуден, невин, 15 години затвор. Ја не знам каде ќе ме оди душата, на ова хунта, на ова, не можам да... Престанете, не можам да наречам, немам зборови. По која основа е осуден 15 години? Убиство ли направи? Човек ли утепа? Влегал во собрание? Собранието ли и тероризам ли е? Обвинетиот Абдул Фета Алими требал да добие слобода, а не 7 години затвор. Разочарани коментираат членовите на неговото семејство. Бој е неправда, невин човек. Еднаш беше човек кој го спасил човекот, а сек да се казнува 7 години затвор, тоа е неправда. Тоа нема ниде на светот. Пред судот се веја знамен. Присутен на мајца можеше да се види и поранешниот премиер и бегалец во Унгарија Никола Груевски. Подршка дава различни патриотски здруженија, но и партиски активисти на опозицијската. Дали би ги носат?